Кандидатите кои ќе се надпреваруваат во вториот круг за градоначалничко место со меѓусебни критики за тоа кој е, а кој не е способен за таа функција. Според аналитичарот Насер Зибери, меѓу кандидатите кои влегоа во вториот круг, работите преминале на лично ниво со меѓусебни критики со тоа што кандидатите заборавиле на програмата за локалната самоуправа. Шумица аргументи веќе канарат визионитире. Повеќето аргументи кои се однесуваат на програмата останаа во првиот круг, а во вториот круг нештата станаа лични, критиките посувопарни, без визија за иднината. Познавачите на политичките случувања велат дека длабоката политичка криза оставила последици во локалната власт, па затоа изборите на 15 октомври ја дестабилизирале и централната власт. Според аналитичарот Питер Арсовски, вториот изборен круг уште повеќе го продлабочува јазот меѓу партиите на власт и унија од опозицијата, формирајќи чудни коалиции меѓу партиите кои не се коалициони партнери на централно ниво. И нивната локална програма сите партии заборавија. Сега се веќе во период на високи изборни тензии, се гледаат низ оптика на нишан. Се уште трае политичката криза и нормално е вакви негативни комуникацијски појави да се случуваат. Мислам дека како што поминува времето, македонската политичка сцена и политичките елити ќе сватат дека сепак програмата е таа која најмногу носи гласови и дека ќе ревидираат својата изборна реформа, меѓутоа сега ќе треба да ги истрпиме до вториот изборен круг. Најостра битка се очекува во 12 општини со мнозинство албанско население, каде на една страна се кандидатите на коалицијата Алијанса за албанците со движење БИСА, наспроти кандидатите на ДУИ поддржани од СДСМ. Кампањата за вториот круг ќе проложи до петок на полноќ, кога започнува предизборниот молк за внедела на 29 октомври да се одржи вториот изборен круг меѓу кандидатите за градоначалници во 35 општини.